Стравот на Зоран Заев и Радмила Шекеринска, дека немаат никаква поддршка во Битола, денес станува реалност. Битола има широк и простран плоштад, ама тие бината ја поставуваат понапред, на оваа место. Во најтесниот дел на широк сокак. И да може, уште повеќе ќе го стеснеа. Свесни дека нема што да бараат во градот во кој живеат паметни луѓе, кои не веруваат во нивните лаги, им преостанува да маскираат, режираат, монтираат вештачка поддршка и публика која немаат. Ја изгубија поддршката, дури кај своите членови, со обидот да излажат и по некој од честните албански гласачи.